Имав денеска чест заедно со неговата екселенција, амбасадорот на Унгарија, господинот Ласло Дукс, да по повод празникот на Република Унгарија го одбележиме денешниот празник во населеното место Триангла, каде што положивме свежо цвеќе на познатиот лидер за револуционната борба за демократија и слобода на Унгарија Лајош Кошут и на познатиот унгарски композитор Франц Лист, чии имиња носат две наши улици во населеното место Триангла. И на овој начин, во мое лично име и во името на граѓаните на општина Газибаба, им го честитав Националниот ден на Унгарија и на Унгарците кои што живеат во Република Македонија. Идната соработка помеѓу двете држави и општината и понатаму ќе продолжи со исто темпо и интензитет. Szeretném megköszönni polgármester úrnak, hogy Би сакал да му се заблагодарам на господинот градоначалник што имавме прилика тука во паркот на унгарско-македонското пријателство да го прославиме унгарскиот национален празник. Во 1848 година револуционери стана во одбраната на тие универзални вредности како што е слободата и демократија, кои се многу важни и за македонскиот народ, и овие идеали претставуваат една силна спона помеѓу унгарскиот и македонскиот народ.